Во организација на Центарот за култура Трајко Прокопиев се одржа изложба под наслов «Скулптури на новото време 2013-та». Беа представени 20 скулптури од исто толку автори, изработени од различни материјали како што се дрво, мермер, бронза и друго. Самиот проект скулптура на новото време датира малку по давнешен период, значи негде при крајот на 90-те години, водени од европската сцена. Се обидовме да направиме еден проект кој ќе промовира на новите остварувања на македонските скулптури. За жал во Македонија се уште немаме такви, да кажам, дела кои вклучуваат, значи, во себе придобивки од дигиталната уметност, придобивки од нанотехнологија, придобивки од електрониката. Нешто скулптури не се во можност, значи, да работат такви дела. Пред се проблемот беа финансиите кои навистина беа големи за реализација на вакви проекти. Меѓутоа, во рамките на она што може да се нарече класична скулптура, навистина имам избор, добро соработуваме со голем број на уметници. За оваа изложба комуницирахме со 50 уметници, со 20 од нив успеавме да направиме конкретна соработка и резултатот на таа соработка е со овие 20 уметника со по една скулптура. Ја се одлучи сега за трансформација и игра на форми и облици, така нешто интересно, да нашата македонска публика виде малку нешто, не е тоа ново, но сепак е актуелно од поранешните времења. Скулптура на новото време, мислам дека ова ми е трето учество, каде што учествувам постојано во групни изложби, а во септември се спремам за третата самостојна изложба. Од каде црпите инспирација за вашите дела? Па тоа се теми инспирирани од природата, каде што ги представувам со доста неконвенционални материјали. Тоа се сајлата и калајот. И најдов начин како да се изразам со тие материјали, сепак да ги изразам природните движења што се околу нас. Авторите се надева дека во иднина пристапот кон оваа уметност ќе се корегира и истите ќе покажа дека и во нашата земја има уметници кои можат да станат дел од светската ликовна сцена. Немам зборови, од убаво по убаво. И знаете што ме радува најмногу? Јас сум од Прилеп, иначе дојден. Ме радува тоа што цела Македонија е застапена. Посебно, ете, моите земјаци што се тука, сега зборуваме и за нив, четворица уметници. Ние сме дојдени по поетска страна, ама во секој случај фасцинантно нешто. Стварно сме воскитени и ич не ми е жал што ќе ги потрошам овие два дена во Куманово. Изложбата е добра, доста примамлива, интересна за самите гледачи и посетители. Доста необична. Ми се допаѓа, главно е супер. И покрај големиот напор кој е потребен да се организира ваков сложен проект, сепак организаторите се надева дека оваа изложба ќе овозможи галериски континуитет и едукација на пошироката публика во насока на разбирање и прифаќање на современата скулптура. Оваа изложба е интересна по тоа што секојаш ја промовираме во неколку градови во Република Македонија. Веројатно, значи, ќе биде изложбата представена во Кавадарци и во Прилеп, па може би и во Струмица. Се надам дека и таму, како и овде, публиката ќе ги оцени добро овие дела, кои се всушност еден моментален пресек на оно што се работи на македонската скулптурска сцена.